Основното училиште Славчо Стоименски, во кое учат деца од македонска, ромска и турска националност, со години наназад следи квалитетен континуитет во градењето средина во која се вкрстуваат три различни култури, традиции и религии. Наставничкиот кадар, мултиетничката разноликост ја координира низ сеопфатни активности, а од минатата година активно го имплементира и Нансен моделот за интегрирано образование. Од вторникот, училиштето ги започна обуките, што се дел од третата фаза на проектот Мултиетничка интеграција во образованието, четиригодишна иницијатива на УСАИД, која има за цел да го поттикне градењето совесност и да обезбеди обуки, техничка помош и стимулација за училишните одбори, директорите, наставниците и за одговорните во општините за образованието. Проектот предвидува соработка помеѓу учениците, наставниците и родителите од сите етнички заедници кои живеат во општината, а училиштата во текот на своето работење ќе треба да воспостават соработка со училиште од општина во која наставата се одвива на друг јазик. Меѓуетничката хармонија треба да почне уште од дома, а потоа да се шири во заедницата. Сите заедно треба да работиме заеднички за да обезбедиме добра иднина за сите деца, без разлика на нивната етничка припадност и квалитетно образование, велат обучувачите во овој проект. Меѓуетничкото интегрирано образование останува одговор на предизвикот да се обезбеди квалитетно образование за сите, како и да се зајакне почитувањето на човековите права и слободи.